Започнаа подготовките за поставување на асфалт на улицата Корушка, чија реконструкција започна пред околу еден месец. Оваа улица не била реконструирана во изминатите 60 години. Во првата фаза се реконструира подземната инфраструктура, односно промената на водоводна и канализациона мрежа. Во процесот на реконструкција на улицата беа вклучени и екипите од јавното претпријатие ИСАР. Инвестицијата е на општина Штип во вредност од 1 497 000 денари. Граѓаните кои живеат на оваа улица велат дека сите промени се многу потребни, затоа што во минатото се соочувале со многу проблеми со старите цевки. Откако заврши промената на подземната инфраструктура, ќе се работи на отстранување на коцката и започнување со асфалтирање, со цел пристапот да е полесен и современ како што доликува. Од локалната самоуправа посочуваа дека секојдневно се работи на реконструкција на повеќе улици во повеќето населени места во Штип, со што општината ќе добие нов урбанизиран изглед.